Председателот на ВМРО ДПМН Христијан Мицковски истакна дека барањето на Радев се базира на декларацијата од бугарскиот парламент од ноември 2019-та и доколку владата прифати тоа да влезе во преговарачката рамка би значело комплетна капитулација. Да бидеме попрецизни, тој бара сето тоа кое што е барање на Софија, а тоа барање се темели на декларацијата од бугарскиот парламент од ноември 2019-та да биде содржано во преговарачката рамка. Најверојатно како поглавје 35. Тоа е тоа што го бара Радев и вели, додека ова не се исполни, јас не можам да дозволам да имаме прва меѓувладина и не можам да дозволам почеток на преговори. Тоа е суштината.